Ја нарекувале најгрда во светот. Никогаш немала над 29 килограми. Слепа е на едно око, но таа не очајува. Инфлуенсерката и активистка Лизи Веласкес, која има 35 години, е родена со синдром кој е толку редок што го носи токму нејзиното име. Таа никогаш не се нарекувала себеси очајна поради тоа. Кога на YouTube ја нарекувале најгрда жена во светот, нејзиниот живот целосно се променил. Читав ужасни коментари. Пишуваа дека треба да му направам услуга на светот и да си пукам во глава, наместо да се кријам од плачење, решив да бидам среќна. Изјави таа еднаш и додаде дека знае што значи да се биде жртва на насилство на интернет и дека сака да биде заштитник на сите што поминуваат низ истото. Поради синдромот со кој е родена, Лизи има проблеми со таложење на телесните масти и дебелење, поради што никогаш не тежела над 29 килограми. Исто така, покрај тоа што има многу слаб имунолошки систем, Лизи е целосно слепа на едното око, а има и слаб вид на другото. Кога 4 недели порано Лизи дошла на овој свет, нејзината мајка ја пречекала со солзи, бидејќи не можела да поверува колку таа е мала. Колку е поинаква од другите сватила веднаш откако тргнала во градинка, бидејќи другите деца за жал избегнувале да си играат со неа. Меѓутоа, поради сето тоа, зрелоста на возрасен човек ја стекнала на многу млада возраст. Научив да се прифатам таква каква што сум. Ако сменам нешто, тоа повеќе немаше да биде Лизи, немаше да бидам вистинската јас, додава таа.